Пратеникот од ВМРО-ДПМН Антонио Милошовски пред два месеци за време на лидерската средба рече дека Заев им кажал дека Катица Јанева ќе излезе од притвор и ќе оди во куќен притвор. Значи, строго ги демантирам ваквите лаги, и тоа лаги со опашки да ги кажам, заради тоа што на лидерската средба, кога се отвараше дебатата зошто воопшто се преговара, кога еве предметите веќе поминуваат кај јавниот обвинител, мојот коментар беше: од Ирена Фрчковска сум информиран дека е логично Катица Јанева да бара да ги достави предметите заради одговорност, но веројатно и жената да си бара улеснителни мерки во истрагата заради невлијание на сведоците, невлијание на предметите. Премиерот Заев во синоќешното отворено студио со новинарите на Националниот сервис рече дека останува конзистентен притворите од 30, 60, 120 или повеќе денови дека се казна. Тој вели дека не смее да ги коментира постапките на судовите, но вели дека народот врие поради работата на судовите и застарувањето на предметите и неодговарањето за направен криминал. Јас не ја знам основата за одлуката на судот, но секој пат останувам конзистентен на моите политики и политиките на целата оваа влада. Се борев со нашиот народ да притворот не биде казна и без разлика дали се работи за Катица Јанева, за Груевски, за било кој во обшеството, верувам во ефикасни судски процеси, каде што утврдена вината и се носи одговорност осумниченото или обвинетото лице. Останува дилемата како Заев знаел дека Јанева ќе излезе од притвор, или пак станува збор за политички договор на политичките партии кои беа и се засегнати од работата на СЈО, како и работите кои експециалната јавна обвинителка ги знае преку прислушувањето на аудиоматериали од кои дел објави СДСМ кога беше опозиција. Заев потврди дека телефонски разговарал со адвокатката на Јанева Ирина Фрчковска, но се јавил само за да праша какви биле процедурите и што ќе се случи со иднината на обвинителката, како и за работата на специјалното јавно обвинителство.